Битолската театарска група Дел Арте најавува уште една нова детска предновогодишна представа, насловена како новогодишните играчки на Ема. Кога играчките оживуваат, се станува возможно. Посочуваат од Дел Арте. Представата ќе се одигра на 26 декември во 18 часот во Центарот за култура од Битола во Големата сала. Влезниците може да ги набавите еден час пред почетокот на представата по цена од 120 денари или со резервација на Facebook страната на Дел Арте.